Согласно исламските канони и Куранот, денеска завршуваат 29-те дена пост кај верниците од исламската вероисповест. Денеска е последниот ден од светиот месец Рамазан, кој што оваа година ни траеше 29 дена. Фала Богу, помина во најдобар ред, со многу добри прописи кои што се ставени од страна на самиот ислам, со сите сплотени, луѓето бевме заедно во џамијата, во домовите и навистина поминавме еден многу добар месец кој што ни остави добри последици кај нас, нели, што може да се каже. Утре е светол ден за оние кои се придржуваа кон строгите правила што ги одредува Светата книга Куран. И веќе утре ние ќе го славиме Рамазан Бајрам, кој што ќе ни донесе радост, кој што ќе ни донесе убавини и тоа ќе ни биде најдоброто нешто, најдобрата награда која што ќе биде после постот од 29 дена. Рамазан Бајрам трае во текот на целиот девети месец од исламскиот календар. Се верува дека во текот на овој месец Светата книга Куран му бил откриен на архангелот Гаврил, кој потоа му го пренел на пророкот Мухамед. Рамазан е време на пост, молитва, солидарност и милосрдие, во кој муслиманските верници целодневно се воздржуваат од конзумирање храна, цигари, алкохол, но и од лоши мисли, идеи и дела. Постот почнува со изгреј сонце, или познат како суфур, и трае до зајди сонце, познат како ифтар. Јадење и пиење се дозволени во текот на ноќта. Од пост се ослободени децата, бремените жени, дуилките и болните.